Граѓаните на општината Чешиново Облешево во соработка со општинската организација на Црвениот крст од Кочани се приклучија кон хуманитарната акција за помош на поплавините во Србија и Босна и Херцеговина. Храна, лекови, облека, вода за пиење се само дел од донираните средства кои денеска хуманите жители од општината излегоа да ги испратат за да им помогнат на оштетените од елементарната непогода. Градоначалникот Коста Денличков изрази задоволство од одзивот на облешевци кои денеска ја покажаа својата хуманост на дело и се надева дека и во следните два дена бројката на собрани средства се повеќе ќе се зголемува. Голем апел до сите граѓани на Република Македонија и на Општината Чешиново Облешево да бидат хумани, да го дадат своето што имат од дома, храна, лекове, потребни материјали за да ја помогнеме на нашите соседи. До сегашно одни се многу задоволни со тоа што доста од фирмите донира, може да видите во позадина дека имаме доста храна, потребни материјали кои ќе бидат за граѓаните што ќе бидат однесени таму до вечер со Црвениот крст. Сакам да помогнам на луѓето кои ги сметам за своји браќа и сестри. Голема трагедија е тоа што им се случува, а човечки е да си помогнеме меѓусебно, вели жител од оваа општина кој денеска донираше парични средства за помош на настраданите. Мала помош баре да дадам за тие луѓе. От ја едно време, от тука носе, от там до наса. Тоа ми некако тешко падна за малите дечиња се, највише. Овој на луѓето да не се десе никато у живота. Секој кој може да даде баре колку може. За мене ово е трагедија. Акцијата ќе продолжи во следните неколку дена, тоа до среда. До тогаш сите граѓани кои сакаат да донираат ќе можат да го направат тоа во периодот од 8 до 16 часот пред општинската зграда во